Државниот јавен обвинител Љупчо Коцевски денеска поднесе неотповиклива оставка од функцијата. Неговата оставка доаѓа само неполн час до почетокот на собраниската седница, на која на дневен ред беше точка токму за негово разрешување. Од почетокот тврдев дека евентуалната постапка за мое разрешување е политичка одлука. Затоа денеска поднесов неотповиклива оставка од функцијата јавен обвинител на Република Северна Македонија. Функцијата што во изминатите нешто помалку од две години ја вршев чесно, достоинствено и од која заминувам со гордо крената глава, но и со разочараност, поради очигледното непочитување на принципите врз кои почива правната држава. Доказ за тоа е фактот што дури денес во 10 часот утрово, на само еден час пред закажаниот почеток, ми беше доставена покана од Собранието да присуствувам на седницата на која ќе се расправа за мое разрешување. Предлогот за разрешување воопшто не ми е доставен и не знам на што треба да се произнесам. Одлуката за покренување на постапка за негово разрешување беше донесена на владина седница на 9 декември.